Под влијание на исклучително топла воздушна маса остануваме и во текот на утрешниот ден. И утре во најголемиот дел од земјата ќе преовладува претежно сончево, стабилно време со мала локална облачност и исклучително високи дневни температури кои речиси на секаде ќе бидат над 35 степен во југоисточниот дел од земјата и над 40 степен. Но во попладневните и во вечерните часови потпаѓаме под влијание на влажен воздушен бран кој ќе ни донесе повремени слаби локални врнежи од дожд во вечерните часови кои подоцна ќе се прошират речиси на секаде, а наместа ќе бидат и поинтензивни застапени во форма на краткотрено локално невреме со силни електрични празнења како и засилен ветер. Сепак во поголемиот дел од денот не очекува исклучително топло време. Во Скопје утринска температура од 19 степени, дневната температура се очекува да се искачи до 39 степени, во Скопската Котлина попладне и во вечерните часови нестабилно со пороен дожд и појава на грмотевици. Куманово и Велес 39 степени, во Тетово 38, Гостивар 37, Маврово со дневна прогнозирана температура до 31 степен. Во Охридско-Преспанскиот регион дневна температура до 34 степени, во Прилеп, Битола и Дебар дневната температура ќе се искачи до 37 степен. Во првата половина од денот претежно сончево, стабилно и исклучително топло време и во Гевгелија и Дојран, таму дневната температура се очекува да се искачи и до 42 степен, Демиркапија 41 степен, во Кавадарци и Струмица 39, Радовиш со дневна прогнозирана температура до 38 степен. Во Берово претежно сончево и стабилно во текот на целиот ден, таму дневна температура до 34 степени, Крива Паланка 35, во Штип дневната температура до 39 степен. Во сабота не очекува слична временска состојба, односно под влијание на оној влажен воздушен бран кој го очекуваме утре во вечерните часови и во сабота ќе се задржи претежно облачно време со повремени локални врнежи од дожд кои наместа ќе бидат и поинтензивни и застапени во форма на краткотрено локално невреме. Ќе имаме значително опаѓање на дневната температура како резултат на северно воздушно струење, односно умерен повремено засилен ветер од северен правец кој ќе услови да имаме значително опаѓање кај дневната температура особено во однос на она која очекува во текот на утрешниот ден. Во сабота во интервал од 28 до 36 степени, во недела до 34 степен, а веќе во понеделник во делови од земјата и околу 30 степен. Утринската температура во понеделник во интервал од 12 до 19 степени, додека дневната ќе се движи во интервал од 25 до 32 степени, што е за околу 10 степени пониска во однос на она која очекуваме во текот на утрешниот ден. Со оваа информација се одјавуваме. Останете понатаму со нашата програма и пријатно.